Пола договор сакаше да ми го даде на, сега зборим от това, на Църно. Ай. Знаеш, по-рано в Италия имаше много договори на Църно. И моят менеджер да каже, ако не дай Боже тип, знаеш, футболът не може, не може ти константно да бидеш у форма, да играш 10 месеци топ. Мора да имаш криза, некои път ти се повредаш, не си у форма. Вика, не дай Боже, ти не тренеш какво ще трябва. Мислиш дека ти тук не ги даде нас тия пари. Той ще ветил. Да. Дава, имаше ни чекови фалш. Казва, има, еве ти чек, иди у банка, вземи, идем у банка. Ой, вика, не дойди, ке те затворя, това се фалш чекови, няма никакви пари. Ми звони телефонът у соба. Да, и я вика, Мориньо, дойди от тази соба. Да, що направи за 4 дена. И да вика, утре почнеш от почеток. Ай. Спрема се, какво вика, почвам от почеток, 6 месеца не съм мърнал. Сам тренирам. Сам тренирам, викам, да. Топка не съм шутнал, не. Последните 15 години имам привилегия да ги интервюирам некои од най-интересните и най-докажени луѓе од Македонија и регионот. Учев многу од овие разговори. И добивав инспирација за собствениот професионален пат. Со мојата работа надвор од еден на еден и со многуте лични и бизнес релации и пријателства низ годините. Оваа сезона се радувам што ќе одам уште подлабоко во личноста на моите гости. Сакам да дознам што ги вади од такт, што ги води низ животот и што научиле низ него. Ова е Еден на Еден. Добре дојдовте во сезона 15. Таму и живееш, така? Да, останавме таму со фамилијата да живееме. Децата таму идат у школа. Имаме си наш стан. Едноставно таму. Моите деца се родени во Италија. Филипо е во Милано, Ана во Наполи, Софија во Дженова и 8 години, ова не е 9 година што пријатели, така како да сме дома. Значи заради тоа, така? Да, и повеќе поради децата, бидејќи таму се навикне у школа, и има другарчиња, да, и се. Така. Добро, да. А иноку да би бирал ти, може би избрал и друг град од Италија. Или не? Па да, моја желба беше и да, и јас се моите деца, првите две деца има 13 и 12 години, веќе знаеш, разговараш како. И ајде, јас мој желба беше во Милано, дека во Милано имаш многу поголем, дидаш и на телевизија и почнав да работам со Дазон. Како стручен коментатор или како? Да, како стручен коментатор, али тешко е да идеш од Дженова, завршуваш вечер у еден, се враќаш од 4 и говорим, ајде да идеме у Милано. Дека ние на почетокот кога ја имав стан у Милано, кога отидов, кога се вративме овде, го дадов станот, го продав. Али пак гледав да купаме нещо, сакав таму да почнеме да живеем у Милано. Децата нема шанси. Не, по-добре ќе се вратим у Струмица, ама не идеме у Милано. Како викам да. И така, сега за тој период ради ниш сме таму. Знаеш, најважно е децата да бидат срекни. Ова ми е убав момент да преидеме на семејството, на фамилијата. Притисокот или предизвикот, како да речем, знаеш, да бидеш професионален фудбалер, во огромна мера се крши на семејството, така? Баш поради се тоа што кажа, селења, нови градови, нови училишта и така натаму, нели, детето треба да се прилагодува се и секогаш некако како тие да се тие што те поддржуваат тебе. Па да, фамилијата е најголем поддржувач. Јас со мојата сопруга сум од мал од 15 години. Од 15? Да. Заедно у Струмица, заедно едноставно пораставме заедно и во Италија кога почнавме. Добро, како што кажа, тама ќе почне да има некои пријатели во Рим, се враќаме Милано. Тамо почне да идеш Наполи. Едноставно, најголема жртва е фамилијата. И едноставно, среќен сум што имам жена од Македонија, што ја знам толку години, што ме поддржа. И тоа е, може да знаеш, да у Италија отидов млад, може да почнем да иде по некој друг пат. Абсолютно. Да, и едноставно, ако не беше Надица, то мислам дека тоа што го направив е голема заслуга наизин. Сигурно, да. Сигурно, 100%. Имаше кризни моменти, имаше тешки моменти некои? Знаеш, посебно пример во тој однос со Надица. Пример. Не, Надица секој пат беше... Види, јас у најтешкиот период, Надица беше трудна со Филипо.
Добро. Во Рим, доктор и сега ја бев над врата. Проблеми со Лотито што ги зборевме. Да, и се вратив во јанар, отидовме во Милано. И три месеци пред да се породи. Знаеш кога имаш твој доктор се у Рим. И отидовме во Милано, да. Жена, нели се пак? Жена, да, да. И добро. Немав некои никакви проблеми. Што ти кажав, најголема поддршка беше бидејќи секојпат мојот избор на екипи ги поддржуваш. Не е некоја што многу сака да гледаше фудбал, да доаѓаше на стадионите. Освен кога ќе ни дојде некој пријател или другари од Македонија да излезе со нив, да ги донесе на стадион, да ги едноставно бевме малку повлечени, повеќе се дружевме со одреден круг на луѓе. Во Лацио со Коларов, тој период беше Коларов. И не излагавме да идеме заедно. Бевме млади, немавме деца, живееше во Рим. Рим прекрасен град. Али по живееш нормално. Не само што живееш во Рим, ти си звезда во Рим. Да, сите врати ти се отворени, кој така, сакаш ресторан го имаш, се изживи и тоа беше стварно најголема поддршка. Вистински столб на семејството, баш мајка и сопруга така, како што треба, секоја чест. Гоче, а семејството какво беше? Некој со нешто спорт во минатото или ништо такво? Не, во мојата фамилија немаше никој фудбалер, немаше никој спортист. Татко ми имаше завршено гостителство, работеше како келнер. Мајка ми исто во фабрика, во Струмица, текстилно. Значи едно работничко семејство, Најнормално семејство. И така, чудно му беше на татко ми кога почнав да играм фудбал. Мајка ми сакаше да бидам добар ученик, да учам. Како секоја мајка? Каков треник, доста е треник, кај ќе играш фудбал, ништо не учиш. И така. А се држеше на училиште или не? До осмо okay, бев добар. После прва година и така, после отидов за Италија. За Италија, да. Добро, после беше веќе јасно трасирана веќе кариерата, односно. Да, и така... после кога отидов во Италија, секој доаѓање летото, мајка ми мора да завршиш барем средно, мора да завршиш средно. Ага. И ме запишала воредно. Добро, и на крај? Шабали ме буди да си дојдеш од Италија, да сакаш другари и да излезеш. Као имам полагање, пријавила 4-5 предмети. Леле, викам жена, остиме малко да се видам со другарите. И така, завршив со бракјаен техничар во Никола Караф во Струмица. Ете ти. И сега, не сум ја, на изглед да видам ни дипломата, не сум ја ни видел. Макдо, што е битно дипломата? Битно, завршено е. Кејпот е направен дома. Кејпот дома е направен, така. Па се. Мајка ми ја чува дипломата, тоа е најважно. Гоче, не било сигурно лесно, така. Значи, не било лесно. Што можеш да посоветуваш некој кој што, знаеш, сака да ги изоди тие патишта, бидејќи еве ти спомна и Ферарија и тука, нели, сето тоа и знаеме каков е животот на фудбалери, што ти биле со играчи. Ја прва кола у Италија беше Фијат Панда, знаеш како кола ми се смее. Лепота. Се смее, 500 евра коштеше. Сега варе да идам на тренинг. И чекај се, ти идеш со Пандава до тебе? Па, добро, ја само да си идам на тренинг, па подобро да идам со Пандата отколку да идам пеш или со автобус. Со Горан се знаеме многу одамна. Почнавме заедно во Беласица, во пионерски денови. Туѓе се сеќавам дека многу сакаше да тренира, да напредува во фудбалот. Едноставно живееше за фудбалот, секој ден тренираше и по два пати. И тоа ни беше и целта да тренираме, да напредуваме и да успееме во фудбалот. После тоа заминавме во Италија, во Интер. Таму освоивме Виареджо, Куп и првенството. После не пуштија на позајмница во Специја и еве, ќе кажам една случка од таму кога бевме заедно. Тогаш имавме 19 години и немавме кола во градот и моравме некако да се движиме, па му се јавивме на менеджеро да ни обезбеди една кола и ни кажа дека ќе ни дадем, али мора да идеме до Милано да ја земеме. И кога отидовме таму, До пат зборевме и сега не знаеме што ќе ни даде. Мислиме ќе ни даде некоја голема кола да се движиме, да имаме тамо, да користиме. И кога стигнавме тамо, видовме дека ќе ни даде Фијат Панта и само се погледнавме и ништо. Значи, тоа што ќе ти даде, тоа ќе возиш. И
се уклучуваме на автопат, дека ова мала кола не иде многу, 80-90 мислам дека идеше и камионите позад не пристигнуваат и свиреа за да идеме побрзо. И ние само се смееме, а колава не иде. И мислам дека тогаш патувавме едно 4,5-5 сати до Специја. Така што цел пат, значи од Милано до Специја се смеевме кога не пристигнува камионите и беше многу смешно дека прва кола во Италија и прво возење не беше баш интересно и мислам дека тоа ќе ми остане така во сеќавање. И нормално, знаеш, кога стигнавме таму, ми се јави менеджерот, не праша како беше, дали беше супер, ни кажавме да, возевме нормално, полека, дека ни е прва кола, а не му кажавме дека колава не иде повеќе од 80 и дека 5 сати патувавме, така да, еве, тоа ќе ни остане во сеќавање заедно што сме поменали. Да се вратам, знаеш, пак на фамилијата, која сме кај Ферарите, што ги спомнавме. Што направи, знаеш, после сите тие маки, што направи со првите големи договори, со првите големи пари? На татко што му купав едно BMW 320 и уште го вози сега. Замисли, 20, да. Дека имаше една застава 128, знаеш, застава 128 и јас се научив. Како не? И се враќам првата година од Италија. И знаеш кога го менеш, ми остана во раката. Викам, дај смени ова кола, јаки. Кај, вика, не, добра е, за мене е супер. И ја земав од Италија и ја возев до Струмица, го изненадив. Не знаеш, а значи? Да. Не, носи ја ова кола, кај јас ова до Струмица, носи ја за Италија. А викам, земи ја колата, вози. Да, и со први по-добар договор. Го направи тоа. Да. После толку мака, знаеш, моментот да успееш сето тоа и таа и финансиска сигурност и така натаму дава слобода во животот или моментот што си се мачал сепак не може да се ослободи човекот тоа и тоа е тоа што те храни и понатаму и понатаму. Знаеш, зашто ти не застана. Знаеш, ти ќе ти кажам претходно, за мене јас заработував и 100.000 и заработував и 1 милион. За ама мене исто... беше, за мене едноставно парите не ми правеа некој задоволство. Ја имав, например, кола во Италија сум возил и исто у Интер и кога отидов во Наполи, ја донесува колата у Наполи. Може слободно да ја продам, да идам у Наполи, да си купам каква сакам кола. Точно. Али на мене тоа не ми правеше никаква... Едноставно сакав да живеам нормално, мојата фамилија да биде срекна, да нема притисок, тоа ми беше најважно. Кога си веќе на врвот, како изгледаат тие договори со клубовите од овој аспект што ние не го знаеме? Што се случи, Жере, кога ќе направиш милионски договор, знаеш дека и после се качуваат и трошковите правеш и други. Така е, и други се и школите на децата и така натаму. Така, интернационални школи и сакаш да живееш. Помага клубот во сето ова? Да, имаш овие големите клубови, имаш поддршка, да. Значи веќе не се секираш кога што викаш сам да бараш станови едно друго, се пиц-пе средено? Да. Типо и кога идеш во Интер ти дават човек за тебе и додека не најдеш стан, доктор да се породи жена ти, само една, нема шанси. Се што треба. Да, дома имаш човек, само да се јавеш, одма пред станот ти доаѓа човек. Ти се големи клубови што прават разлика. Он те плаќа милиони, али од тебе сака. Добро, ама се е бизнес на крајот, така? Така. И ти, колку и да сакаш да бидеш дел од еден тим, на крајот пак се соочуваш дека си само... Така е. Бројка. Бизнес, да ги доаѓа, ти освоиваш се и после те става на трансфер листа, треба да си идеш. Да. Готово, не ми требаш повеќе. Колку и сепак ти да си знаеш и скромен со сето тоа, сепак ти дојде до тие височини каде што си ги заработуваше, парите што ги заработуваше, кои што беа големи, нели, посебно за една ваква средина. Да. Ама, ај ако може малце да допреме до тој момент, сепак Македонија е скромна земја, така, нели, така натаму, и не е типично да имаме комши и пријатели од таков ковд звезден како што си ти. Тоа сигурно носи многу предизвици, сигурно и тешкоти во живењето во Македонија, да си Горан Пандев. И како е тој момент, знаеш, препоставувам дека многу и ти се греба, ти се вува, ти едно друго, стари си ги заборел, не си видел 30 години, па одеднаш најдобри другари сакаат да ти се прават. Моја срек е, може што сум роден и во Струмица, едно помало град. Мислиш ти помогнало тоа во? Мислам да, бидејќи знаеме Скопје, животот во Скопје и животот во Струмица не е...
како што по-бездушен како да е тука? Не, у Скопјето и имаш многу повеќе и пријатели. Аха. Тој аспект. У Струмица имаш твој круг на помало место. Јас и до ден денес па идам кај мајка ми. Ове што сум пораснал со моите другари или чичко ми или пријателите што ни се комши, ме гледат као кој што бев мал. Не дека играв во Интер или... Јас едноставно, кога си дојдав сезонот, у Струмица ми беше најдобро, најголем мир да се одмораш, да се видиш со пријатели. Тоа. Едноставно ме третира како Горан од мал. Па види, не можеш звезда дома да си. Нели? Колку сакаш, прави се, пак си син на мајка, што да преш? Да. Ти и Лига шампиони да освоиш, и се, пак ќе си гоче. Пак си тоа исто, е. Да, да. Се враќаш дома, пак ќе ти кажат нешто, тоа така требаше, тоа добро. Па веќе тоа да направам, викам, што треба да направам? Зошто не играш, што правиш? Кај знам, викам, прашај го тренер, зошто не играм? И тоа, знаеш дека и он... Вие големи надпривари, различни се за репрезентација и за клуб, сега нормално не играш светско првенство финале со Македонија, ама сепак си имал големи моменти и со твој гол отидовме и на европско и така натаму. Ама сакам да чисто споредбено, дали за репрезентација кејфот е поголем или не е фер да се каже? Како не е поголем, тоа да? Е, да, како не е поголем, кога го облакаш ти репрезентативниот дрес твој кај што си роден, кај што цела твоја фамилија, цела држава стои по луѓе. Сепак е друго. Да. За мене беа две различни моменти. Има момент кај што ти замерале зошто си одел за репрезентација да играш и слично да, од клубовите? Лацио, да, во Лацио. Во Лацио? Да. По во Лацио, да. Кога... Пак Лотито! Не, и Делио Роси, кога се вика, ти што правиш репрезентација, враќаш овде, еден месец не можеш да се составиш со тебе. Што вие да работите, што правите во репрезентација? Копате ли там? Не, дека ние имавме порано репрезентација, играме во Молдавија, додека да стигнат 4 авиони менавме до Молдавија. Дојде до Скопје, па до Рим. Немаше порано чартери да идаме. Да. Сосема други време. Да, играме во четврток, тргаме во понеделник за Молдавија, стигаме во среда. Тоа беше порано. Боди батери 20. Да. Кога дадов гол, знаев дека се посилно, викам, тоа е од Господ. Јас сакав да направам услови како јас што ги видов во Милано, а ги направиш во Струмица. Ние идеме на Европско првенство, немаме дресови, жале, не игравме на Европско првенство со дресови пред 15 години. Снимањата знаат да бидат многу напорни. Без љубов, пасија и ептен енергија, ништо. Јас сум подготвен, а вие? Мирисот на пролетта и сонцето се енергија. Кога секој километар во лето значи сила и истрајност. Кога есенскиот дожд е инспирација за успех и среќа. Кога секоја преградка во зима дава сигурност и безгрижност. Сончев витамин во секој ден од годината. Витамин D3 на алкалоид. Повеќе од витамин. Имлек протеин пудинг. Практичен и вкусен оброк за твоите мускули. 20 грама чист млечен протеин. Без додатен шекер. После тренинг, земи пудинг. Јака комбинација. Одберете го својот пакет и осигурете го домот. Триглав осигурување. Со секој чекор што го правиме, ги изложуваме на светот и им помагаме да изградат издржливост. Од таа причина, инспирирани од 50 години истражување на мајчиното млеко, Aptamil Pro Nutra 3 содржи витамини C и D за поддршка на имунолошкиот систем на вашето бебе и нутри влакна. Aptamil Pro Nutra млеко за мало дете. Ваш живот, наша наука. Golden Art наградна игра. Купи дом, освој стан. Од 24 јуни со купување на недвижност од Golden Art,
си обезбедуваш учество во среќната лотарија за нов стан во прекрасниот Каредо комплекс во Општина Карпош. Уникатната можност трае до 23 јуни. Промени го животот на многу подобро. Купи дом, освој стан. 18 години Golden Art. Дозволи да те понесе. Златен даб. Одбери го твојот Hisense телевизор. Истражи ги 4K, QLED, OLED, Mini-LED технологиите и почувствувај возбуда во секој кадар. Hisense, официјален партнер на UEFA Euro 2024. По повод месецот на љубовта, од 1-ти 29 февруари, промотивни цени на третмани за биоревитализација на кожа во ординација доктор Анчевски. 20% попуст на мезотераписки коктели од хиалуронска киселина, аминокиселини и пептиди. Вратете го сјајот на вашата кожа. Јавете се и закажете термин 02-321-6608. Секој има избор. Не прави снус. Стекни уште една добра навика. Штеди, инвестирај со ВФОП Фонд Менеджмент. Пробај го новиот неодолив вкус на пудинг. Имлек протеин пудинг со вкус на солена карамела. 20 грама чист млечен протеин со низок процент на масти. Солена карамела. Ќе почнеш да тренираш поради неа. Кога ќе ви изненадат временските промени? Или кога ненадејно ќе ве пресретне невреме? Или кога барате предизвик? Верувајте во својот имунитет. Останете заштитени со Multi-Essence Immuno. Multi-Essence од Алкалоид. А сега пораки од нашите партнери. Подгответе се за новата билна мешавина од Good Nature, чајот Energo C. Овде има грижливо одбрани билки, збогатени со витамин С, антиоксиданс, необходен за активно секојдневие. Витаминот С е едно од суштинските состојки за секој организам, придонесува за намалување на замор, на исцрпеност и за нормален енергетски метаболизам. Кога се чувствувате исцрпено и без енергија, одговорот ви е Енерго С од Good Nature. Lenovo Legion Slim 5, тоа е ова. Врвен лаптоп за игри кој го сакаат најпребеливите геймери. Инет е овластениот дистрибутер за Lenovo. Ако сакате топ гейминг искуство, најдете најдобра понуда за вас веднаш кај Инет на inet.mk. А за секој купен Lenovo лаптоп од Македонија во рокот 15 дена од вашата фискална сметка, односно купувањето, дојдете во овластениот сервис Инет, приложете гарантен лист и фискална сметка и земете си Gaming Legion маусче. Ова е врвен маус за геймање, најдобриот гейминг маус што постои. А за сите вие кои се грижите за своето здравје, физичка кондиција, Имлек го има вистинскиот избор. Тоа е протеин шейк или пудинг за во оние моменти кога сакате да се освежите и да ја надополните енергијата. Јас го имам сега ванила шейкот тука со мене. Вистинско уживање која ја комбинира свежината на млекото со моќта на протеините и она што е најважно, содржа 20 грама млечен протеин. Без лактоза, без додадени шекери, мок на дофат. Гочо, ај малку за репрезентацијата да свртиме. Чачнавме малку, ама еве сега да почнеме околу тоа.
играше с брой четворка на почеток имаше некој, така? Па добро, на почеток игравме от 1 до 11. Така? Да. Е, тая на четворка и гоче... Со Англија, у Скопје. Мисля, има и некои слики таму. Со Англија, у Скопје, да, да, се секевам, да. Да, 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 да. Рече дека, значи, тој свет дрес сепак менува многу. Еве го гоче. Значи тој свет дрес менува многу и успехот со тоа е непроценлив и поголем како што кажа и од клубските. Со Академија Пандев и ова што го правиш, ти како на еден начин да сакаш да реплицираш нешто што Динамо Загреб е во Хрватска, пример? Добро, тоа е голем залак може би. Не да реплицираме, сакав едноставно на во 2010-та кога освоив Лига на шампиони, едноставно сакав да отворам со мојот бивши тренер што беше Матеничаров. Фудбалска школа. Мојата идеја беше да и помогнам на Беласица, али таму некои работи не функционира како што треба. Беше идејата за клуб. Да. Прва лига овона. Така е. Бидејќи јас сум пораснат од Беласица и за мене Беласица секогаш ќе биде најмногу клубот што го сакам во так. Во сите мои клуби кај што сум играл. Бидејќи клуб што сум пораснал ми дал едноставно првите почетци некој пат не се забораваат. Али тој период имаше некои недоразбирање, не сакав да навлагам во како да кажам политички. Да. Некој пат политика не ме ни интересирала. И отворивме 2010-та, отворивме школа фудбалска во Струмица. Едноставно сакав на децата да им помогнам да се вратат, бидејќи во Белатца школата едноставно не функционираше ништо. Го водеа клубот луѓе што никој пат не се биле во фудбалот и затоа тоа идеја да ја отворам школата, за да ја помогнам на децата едноставно да се вратат на фудбалот, бидејќи во Струмица знаеме колку не само јас и порано колку таленти се излезени од Струмица. И така почнам. Ја бев уште игра фудбал, едноставно да. И на луѓето што ми беше тренер и да му помогнам и на финансиски план да почнат нешто да работат и така првата година одма со летото имавме над 200 деца. Знаеш кој е тоа кеф. Чест кеф да почнат децата да доаѓаат да тренираат во. Ама и през името привлекува сепак. Па да, през името условите да... Правивме првите турнири во Италија со Интер, така со Аталанта, тоа поголема реклама во Македонија, не можеш да, знаеш кога детство да ги носиш во Италија да игра. Ниту така, еден така. Друг. Исто јас со Белаце, јас во Виареджо направив, кога не носи јас со Белаце во Виареджо. Едноставно направивме младински, ми беше целта само за младински, али децата почнаа да растат и да. Мора негде да почнат да играат и почнавме со... Како нужност дојде да, целата работа. Да, четвртата лига игра мој бивши другари што игравме заедно у Беласица. Знаеш кога играш на заебанци од недела на недела не тренират? Да. Влеговме трета лига, втора лига, прва лига и така почнах. Ева го се уште траја клубот, само сега има и новитети во клубот. Да, имаме новитети, имаме нов така? Да, инвеститор Брера Холдинг. Бидејќи, знаеш, кога си во прва лига, и веќе при крај на кариерата ги немаш тие договори што порано си ги имал, не можеш финансиски да фудбалот сака ја. Кој може да победи? Овие што се финансиски. Да. Не е тоа гаранција да победиш, али имаш многу повеќе процент да победиш ако си финансиски многу постабилен и по добро гоче за сите овие години. Колку имаш вложено во сето тоа? Да, ора не сакам да зборам за пари, едноставно тоа го направив од срце за градот, за луѓето таму. И до ден денес сум среќен за тоа што го направив. Ја направив и спортски центар. За почит го че да не ме развеш погрешно, но сепак знаеш, не е тоа нешто што е шега, не е тоа нешто што е ефтино, не е лесно тоа да се направи. Пред тоа што зборевме за фамилијата, поддршка и тоа, можеше добро, кај ти даваш пари, што ги фрлаш вака парите, знаеш дека... А верувам дека збориме за 600 цифрени, некои, може би 7 цифрени сум. Да, има потрошено долу, бидејќи тоа академија ме навлече да направи спортски центар во Струмица. Така. Што е одличен. Да. За да направам дека јас сакав да направам услови како јас што ги видов во Милано. Да. А ги направиш во Струмица. И али добро, секој еве најдовме инвеститори од како ги најде?
Мислам, те побара, ти ги побара. Да, исто пак преко мојот менеджер, да, зборев ја дека, знаеш, сакам ја да победам, не сакам стално да бидам втор, пети, седми, знаеш, а немаш сили у Македонија да, ако не си финансиски стабилен, да се бореш за шампионска титула. И едноставно, он имаше некои луѓе, сака да купуват клубови, зборев ја, бе италијанци и американци, тоа е Брера Холдинг, имат акции, ове се две компании од Америка, од Италија. Зборев со италијанците, тој до простата година во Струмица, гледа надпревар, игравме Европа со една екипа од Полска. Едноставно, кога ќе видиш на спортски центар, услови други за македонски услови, малко да, повеќе отскокнуват од другите клуби. И после да работат, ме познаваат во Италија 20 години, немам ни една дамка у мојата кариера, едноставно луѓето тоа го видо и сега летото 90% од моите акции во клубот ги купија Брера Холдинг. Ми кажа дека треба ја да бидам председател, дека нема проблем, ќе бидам председател. Ако треба. Да, да. Али, добро, сега финансиски сме постабилни, имаме нов проект, луѓето работат некој друг проект. Добро, во безбедни раце, така, така, да речеме. Сега, да. Гоча, за да имаме повеќе такви, што треба да се промени? Не знам, ФФМ треба да игра некоја улога во сето тоа? Па добро, ние веќе ФФМ знаеме како функционира ФФМ, не функционира сега лошо, ФФМ па функционира веќе 30 години лошо. Ние още 30 години се радуваме дека сега ставиле нове трева на стадион. На стадионот. Што збориме луѓе, немаме никаква инфраструктура, немаме телевизиски права, немаме наставно ништо. Само овие што кога дојдат од ФФМ мислат само како да нешто да заработат и ајде јас ки сум 4, 8, 7, 7, 6 години, не мислат да направат, да остават инфраструктура, да направат нешто, да го подигнат футболот на многу повисоко ниво. После 30 години ние се пласиравме преку Лига на нации на Европско првенство, што сега треба да чекаме уже 50 години, пак да се пласираме. Ама и знаеш, тој начин на заработување го има и сегде по светот, се изнагледавме документарци за УЕФА и за ФИФА и така натаму, знаеме дека не е ништо чудно во фудбалските федерации тоа да се прави, ама бар да се остава некоја инфраструктура, што викаш ти, значи бар да се работи. Не е можно ние 30 години да не направиме еден стадион, да немаме рефлектори, да зимата да играме во кал, а во лето да играме на 50 степени. Тоа не е нормално веќе нигде во светот. Гледај, например, на Косово има услови многу по-големи од нашите услови. Навраќајќи се наназад, како до тоа дно, да го кажеме, како сме стигнати? Погрешни луѓе на погрешни места? Мислам дека погрешни луѓе... Само тоа да речеме? Би било тоа доволно да не е така? Па не знам, мислам дека овде и државата има многу голем удел, бидејќи ние 30 години репрезентација, да нема ни еден спонзор во натрово репрезентација, да не се изгради нешто, да се напри, тоа нашите председатели во федерација се задоволни со буџетот од УЕФА. Не работат нешто да... Па ние отидовме на Европско првенство, ни никаков, едноставно никаков маркетинг. Ја гледам сега дојде луѓето кај нас у американците, кај нас повеќе има на платен список маркетинг од колку играчи. Викаме, луѓе, така у Македонија не функционира, како ќе идеме? Нема едноставно, ние идеме на Европско првенство, немаме дресови, жаре, ние игравме на Европско првенство со дресови пред 15 години. Тоа е, да не кажем, жално срамно е. А играш Европско првенство? А играш Европско првенство. Сите репрезентации од Европско првенство заработуват нешто после да направат, да инвестират во млади категории, ние... Во личен джеп, тоа е. Кога не е тој менталитетот, тешко да... Така. Тешко да идеме напред. На тоа европско не однесе со голот против Грузија? Игравме во Грузија со мој гол. Кога дадов гол, знаев дека се посирам. Викам, тоа е од Господ. Идеме на европско 100%. И вака завршиот надпреварот. И тоа чувство да се пласираш на едно големо надпреварување. После, ја веќе имав 30 и тоа беше ја... Зборев пред надпревар, особлекувална на дечките и кажав, ова или ќе биде мој последен надпревар, или да идеме на Европско првенство. Така знаев дека сум веќе при крај репрезентативна кариера, не знаев дали ќе продолжам у Дженова. И дечките наставно, не, нема да ти биде ова последна такмица, да не степаме и идеме на Европско.
Беше много убава енергията на... Да, има, имахме... Мисля, Мадов да снима. Имахме с нас, колко трябваше да излага документарец, али ови филм никой път не излезе. Се снима, няма нищо, а? Да, няма нищо, дека бея Горан, Мърме, Стефан, други. И то се заборави, знаеш. Добро, Гоча, що би си слушал толкова анимозитет према ета вас конкретно или... Не знам, я не знам. Я... Добре, я лично застанав позади селекторът, бидеки сака на Ангеловски после пласман, пред Европско премество да го... А пред доводи на Европско? Да, трябваше, он беше скоро сменен. И я сборя с председател, той викам, то е срамно. Човек, да го тръгнете да сега, за мен не е добро. Едноставно и атмосфера се руши. Сега ние бяхме... Мърме, направи една хемия внатре, значи ние бяхме како една фамилия. Добро, той и те врати тебе? Да, он... Ти предходно беше излезен от репрезентация. Да, имах някакви проблеми, да. Не игра 2-3 години в репрезентация. Да. За някои други проблеми лични са председатели, са... Ама пак са някои такви някакви... от управен отбор. Да, затоа што кај нас... Знаеш кога немаш почет, ти премразитивец. За мен е репрезентативец, за мен е играч от нещо светост. Ти не може играч от повеќе логите от управен отбор да ги почтуваш, отколко репрезентативци. Балирио. Да. Па ние идавме авиони и се возавме на... Айде, нема веза, шо се возавме на задните седища и треба да идеме... Да не еден мастер треба да дойде, затоа што треба да дойдат 50 логи от управен отбор. Не... И овде некои недоразбирани и едноставно кажа, ако не се променят работите, ако федерација нема шанси да се вратам во репрезентација. Не го направи тоа за мен, не го направи за сите околу репрезентација. Да, имавме и лоши резултати, имавме и добри резултати, али ние не бевме Бразил да се откажеш така лесно некои играчи. Бразил има колко играчи много. Ние сме Македонија, мала земја. Тие си играчите што игра... Да, не смеат да се прават компромиси. Така. Бидејќи немаш ни простор да преш. Кај нас почна да се мешат менеджери, председатели, директори. Да игра овој, да игра овој, таков тип на работа. Тој треба играч да го продадеме тоа. Знаеш кога ќе се навлезе, тоа е... Не фудбалски работи, у фудбал. Така. Те свакам го, че ова е добар момент да им даваме простор на публиката. Ние предходно ги прашавме да кој би сакал вака да постави некоје прашање, па сега можеме да повикаме Филип, каде е Филип? Филип Повели? Здраво, Горан, само да те прашам јас, со кои играчи најмногу се дружеше во текот на твојата кариера и некоја анекдота? Или дали може, некој дошол во струмица од твоите соиграчи? Па добро, повеќе се дружев со... Во сите екипи кај што имаше балканци, се дружев повеќе со балканци, а најмногу се дружев со Станковиќ, кој до ден денес останав добар пријател. Беше во Струмица на мојата свадба и до ден денес сум во добри односи со Ден Станковиќ. Тако весел делува, мислам, вистина е таков кој што делува? Да. Прав веселјак да. Таков? Така е. Па деки кога освоивме Лига на шампиони, ми вика, брате, да зовам они наши музику от Србија. Како викам да зовам? Да, вика, јас имам мој бенд, вика, ќе дојдат, вика, ќе си направим ние фешта, кај со италијаните, вика, не е тоа фешта, италијански песни. Викам, добро. И вака доаѓа. И взимаше приватен авион, музико, авионот. Ние игравме последно коло у Сиена, кога го освоивме Скудето. Овие бендот стигна пред нас, ние допиг тоа, и они веќе на место ни имаше деки ден негов ресторант у Милано. И таму. Па доаѓа и Бразил, ти си Майкон, сите српски песни ги знаеш. Кај ги научи овие песни? Кои играчи најубав печаток ти оставиле сигурно за нети, ама освен за нети, како карактерно, онака како личности? Како професионалец, како личности, исто Лусио, тај период во Интер, штоперот, да. Да, одлично. Да. Дека бразилците не се сите, овој како да не беше бразилец, како да беше германец, али играше и долго време во Германија. Точно. И едноставно, сварно, прав професионалец, човек. Има некој да одвоиш низ кариерата кој... од кој што си научил повеќе од аспект како да се носиш со слава, со пари, со такви работи. Кој ти бил еден вид ментор, да речеме, низ годините? Си имал некој таков? Соиграч? Не. За мене, некој што кажев и предходно, никој пат парите или мојата... Јас секој пат саги да се сликам и на аеродром, и у Струмица, кога кидав овде во Македонија, да помогнам на луѓе,
што не сакав никога и да кажа дека јас сум и помогнал. Така. За мене беше едноставно чест. Бидејќи Жаре, ја излегов од Струмица од Македонија. Дојдеш на некој ниво Италија, што порано кога ќе кажеш Македонија, кај е, кај е Југославија, знаеш, во Италија малку поценувачки. Има претходно некои играчи што игра во Италија како Панчев, као е најголема. Нели Панчев не успеа таму во Интер, проблеми, као е други македонци, нема шанси. Нема добро искуство со нас, македонци. Али едноставно, јас гордост ми беше што направив такви резултати. И со знаме, едноставно, доѓеш од таква мала земја, да направи за мене беше... Кога ги видиш знамената во финали Лига на шампиони и македонско знаме, значи нешто се направил, се направил добро. Второ прашање, Душко, каде е Душко? Душко, Душко, еве го тука. Здраво. Најтежок противник, што те чувам. Најтежок противник. Па, да си викаш, кај утре против овој? Сум играл со многу големи дефанзивци, како Канаваро, Турам, али за мене најтежок ми беше Неста. Зошто Неста? Па, Неста беше комплетен одбрмен играч. Јак физички, брз. И кога ќе поминеш, пак ќе те стигне. Едноставно, кога игравме против Милан, го гледав составот, леле, овој не сте игра, значи денес пак нема да е чепно. Значи, едноставно, кога имаш некој играч... Ама ферски, така? Да, да, да. А прљав имаше некој таков? Да... Имаше многу прљав, имаше, да, порано, кога играв Лацио, Интер, Матераци. Марко Матераци, да? Да. И се степавме една утакмица на Олимпико. Кога отидов во Интер, дојде сега, овде, Матераци беше, али беше добар, добар одбранбен играч. Добар да го имаш во клуб? Да. Ама не да играш против него? Да, против него не, да. Имам едно специјално прашање од наш специјален гостин Дино е тука. Дино, здраво, живо. Дали ви недостатува вашето играње фудбал? Ага. Да. На почет, сега, ова ми е втора година, кога не играм футбол, сигурно ми... Што наставно ми фали овој адреналин. Тоа што го зборев, а? И сега последните, отидов во Дженово да гледам два надпревари, знаеш кога... Отборе сакаш гледаш. Да, сакаш да слегнеш доле да играш и викам, па сега по-добро да не идеш да гледаш едноставно и на телевизија много не. Али кога почнам да идам сега на Дазон на телевизија, мора да... Па колку толку да праташ... Да, професионално веќе така, мораш. Така е. И да, ми фали многу. Али од една страна имам многу повеќе време за моите деца, за моите фамилија. Ето така. Да. Гоче, а може не е фер прашање, ама за кого најваш? Во Италија? Да. Добро, кога играт... Сега моментално сам од Дженова се навивам за... Навимо за послабија, знаеш кога играш Интер и Дженова за Дженова. Дженова од тие сите екипи најслаба посатува за Дженова. А пример да си сам или со друштво нема веза, гледаш па, добро, футбол? Да. Па да? Бев и сега на финалијето Лига на шампиони кога не покани Интер у Истанбул. Со Надица бевме. Шубо. Беше се супер додека да идам да гледам утакмица. Дружење, забава, а, тоа е одлично. Да, да, после леле, гледи 25-та минута, никак не проги утакмица. Знаеш кога ќе те фати малку... Ма ти со поинакви очи гледаш. Да, да, али ови се топ утакмици да финали Лига на шампиони е... За мене најдобрите утакмици. Последно прашање од публика. Дамјан, каде е Дамјан? Ете го Дамјан, одмо е тука. Ајде да видиме. Добро вечер, сите малце поново прашање за година. Ајде, слободно. Што мислите кој ќе освои Лига шампиони оваа година? А, прогнозирско. Па види, ова Лига на шампиони е многу тешко надпреварување, бидејќи најквалитетните екипи се таму. Сите мислат дека последните години Пари Сен-Жермен ќе освои лагано Лига на шампиони, али не е така и со Неймар, и со Меси, со Мапе. Мислам дека по моје пак фаворит Манчестер Сити, али нема никој пат да го подценуваш Реал Мадрид, бидејќи Реал Мадрид е махер за Лига на шампиони. Јас се надам дека ќе биде Интер, навивам за Интер у Лига на шампиони. Се надам да го повторат тој успех да дојде до финали и да го освојат финалите, ама мислам дека овие екипи се многу
по-квалитетни от, от Интер. Гоче, Байер спомна дека те барал. Реал Барса те барале? Не. Има в Тотенхем, Вестхем, Байер на Германия, има в Вердер Бремен на Германия. Добро. Идеална единаеска, ако треба да направиш. Най-тежко прашенце. Не ли? Да. Ай, како за да помогнем? За моя срек игра, съм игра со много големи, големи играчи. Играчи шо сварно своје много, много титули, не само во клубови, кај шо играв јас, и во другите клубови. И да избереш 11, сварно не, не, не е едноставно. Три четворица. Три четворица е, да речеме, некој. Кој за тебе онака се најголем играч? За мене играч, до сега што сум играл, за мене е тоа е нај... Од овие што сум играл, за мене е тоа е број... Број еден исто Игоин. И Игоин... Видете, кога ти тренираш со Игоин, кога ќе го видиш, дека он нема никаква воља за тренинг, едноставно... Да се чудиш. Да се чудиш, да. Доаѓа недела како да е некој друг... друг играч, друг човек. Имаше некои квалитети што... Техника, брзина, со глава, удара. Едноставно човекот живееше за, за, за гол. Комплетен, комплетен играч. Че играч шо дадал скоро 200 гола у, у Реал Мадрид. И мислам за мене беше еден од по-добрите шпицове што сум играл. Милито исто. Аха, аха. Кавани, да не ги набројувам. На почеток у Лацио исто Роки. Играше добро. Ама само знаеш, само напаѓачи сподели. Па добри се. Ај голман. Со голман сигурно Жулио Цезар. Цезар? Да, некој каже от тама гдеш ме подсети. Му благодарим. Да, да. Најпреценет противник. Преценет. Има некој кој што сите го правеле, ово е каков одбранбен играч, стол, вага, така, а тебе да ти одел онака баш фино. Што си вика обратно од места, да си зарадувал. Па добро ми беше Канаваро, Фабио Канаваро. Добро. Дека мал така, беше агресивен, али може да го да се заградаш, има да го завртеш, да, го да сакаше, да, да имаше. И против него имам добри, добри утакмици. Кога игравме Лацио, Реал Мадрид, Интер против Ювентус, исто со Лацио. Добро, Ювентус, добро, да. Доволно. Да. Стадион, што секогаш онака ти бил, што се вика Морници, да те полаза дека ќе играш, противнички зборија. Во Италија, на пример, Италија, добро, играв на, на Олимпико, ага. Дербито Лацио-Рома е... Јас сум играл у Дженова дерби, Дженова-Самдорија, Милан-Интер, по мене најквалитетно дерби, бидејќи две екипи со најголем квалитет. Класик. Али Рома-Лацио ти е дерби... Зошто го че? Пе, адреналин, публика, не се сака инциденти пред утакмица, притисок. Што е обратно за Милано. У Милано има много по-голема почет према навивачите. Фамилија, ти навиваш за Милан, ја за Интер, у исти дресови, идеме заедно. Си одиме заедно да гледаме. Исто и Дженова. Аму... Да, у Рима, Рим... тоа не постои. Тоа не постои. Добро, добро. Ако треба во еден збор да го отпишеш ово цело твое футболско патување, што си га книга да треба да напишеш, што наслов ќе даеш на сето? И... Не знам, кажи ми ти за мојата кариера наслов. Што би, што би, што, што мислиш дека... Види, ова, ова посветеност на мене ми е фасцинантна, искрено да ти кажам. Знаеш, не, не е секој од тој ков да ги издржи сите овие работи, бидејќи ти на неколку места да. Онака имаш делови, кај што баш треба да си човек од карактер. Па да, имав проблеми и во, во репрезентација, ако се навратиме. Проблеми да, во репрезентација, неколку клубови, проблеми да, во клубови, да, да. Неиграње и така натаму. Па тоа е сигурно упорноста, вербата во себе. Мене тоа ми е фасцинантно овече. Да. Значи, таа сила од каде доаѓа, не знам дали е, шо викаш ти не си од спортска фамилија, ама сепак нешто има во твое од детство и во нешто што ти то, го види, дало ја, тоа. Како мал не сакав да губам, ако играв во малото со другарите, се сакав и играв со поголеми. Значи компетитивно да, дете. Ќе дадам гол, ќе победам и ќе нели ќе ги спровоцираш поголеми, ај, ќе те удрат два шамари и ќе бегаш дома. Јас како мал сакав да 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 победам, сакав да сакам да да успеам тоа што го работам, да, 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 да. Последно прашање, како сакаш да те запомти македонската фудбалска јавност пример? Што да што да го рече така? Ма не сакам да ме запомнат колку што ме
Знаеш, по Пандев, би ти било по-мерак, ако стане, не знам, як... Не, по-мерак, съм го направил за македонският футбол. Да, за македонският футбол. Бидейки ми беше чест, колко ще спомнав и по-рано, кога да го носиш дресо, да освоиш Лига на шампиони в Мадрид и да го взема, кога татко ми го даде македонското знаме, това беше за мен нещо най-свето, що съм направил в моята кариера, бидейки за мен Македония всеки път беше на първо место. Що мислиш, кой играч с най-голем потенциал в момента? Ти лично, македонски футболер, во кой што гледаш? Па, имаме доста млади, добри играчи. Да, имаме добра генерация. Я и по-рано на много наврати и други емисии, интервюа съм кажал дека ова генерация на Македония за мен е най-квалитетна генерация. Потенциал, мислам дека Елиф Елмас е... Веќе да, мислам дека... Го надмина моментот за потенциал, веќе е... Веќе треба веке... да... Така. Да. А од младите некои да одвоиш мисла как им биде и мерак од помлади некои што гледаш вака со твоето стручно око? Па добро, ние во Академија имаме доста млади добри играчи. За мене е потенциал, што може да кажем, Мартин Георгиевски 2005-та. Ето, от кај нас. Капитен на репрезентацијата од 19 години. Треба да го следиме. Така е, треба да го следиме. Дечкото напредува добро и се надам дека еден ден ќе му се остари сонот да игра у некоја добра лига. Гоче, мене ми беше права чест што одвојувате толку време и што дојде да позборуваме и за кариерата и за животот. Ти како најдоброто од Македонија го заслужуваш најдоброто од Македонија. Good nature, чевите. Од Златен Баб да се опуштиме со Прилепска пивара. После тоа, Гоче, многу среќа и успех со клубот. Нека расте, нека созрева, нека не радува. Репрезентацијата се надеваме дека ќе биде во по-добро издание или по-добра слика и ќе се гордееме на неја како што се гордеевме на Евро, така да биде и понатаму. И биди сето ова што си, ти благодариме за... Ви благодариме на вас. Чест ми беше да бидам гост во вашите емисии. Секое време. Горан Панда, дами и господа! Тоа што го правам, правете го и вие. Сортирајте отпад, бидете одговорни, се разбира, хартија со хартија, стакло со стакло, пластика со пластика, барете ги отпадните места и на адекватните места ослободувајте се со отпадот, бидете паметни. Се гледаме во следната еден на еден епизода од оваа сезона 15. Чао!